Јас се плашам од секој човек. Уствари, јас се плашам од луѓе. Уште како дете ме тепале, ме бркале, ме псуеле. Со бегање сум дошол до... А шина ме зимала како свој рамен у себе. Колку сум ја сакал. Сум бил како куче. Бизнисот цветал, сме работеле со деца. Прљава работа, али бут парела. Сум имал и план. Отпуштам јек по јек од децата, дека бегаат. А што не си ги пуштал? Се заебав. У сметка. Ја ќе пуштам едно, ара баба пет комада, нови. Кај те џа, кај те пире, те мари пу против закон. Браво. Алал ти, вера, бе. Многу убави работи си ги учел. Тие доаѓале гули, буси, гладни, продадени од роднини за пари. Тоа не може да го забораат децата. Ένα σιούμ να εκοτέρο βέλμα, κάρο βέλμα, κάρο βέλμα μοκέρα με τσαβέ. Надувачки инструменти. Јас сум петрушевска паца и не сум вулгарна ко ти маца. Машко не сам имала, што значи не сум го примала. У љубов не сам била, па сам се посветила на мамичка Ристенка, нејна сам верна сенка. Је, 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 у. А? Кажи, докторе. Инекција! Збрц! Збрц! Штрц! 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 Ај, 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 абе. Абе, луѓе, ова бил ептен мртов. Чаре? Ова не е работа за доктор. Ова е веќе попска работа. Ајде, попе, ајде, попе, шо чекаш? Чати му. Господи помилуј, Господи помилуј, арен беше, арно му се стори, главница у гас, свеќница низ гас. Господи помилуј, Господи помилуј. Ајде, сега ќе венчава поп Андреа. Ајде. Венчају ся раби Божи, царскио син и Цветанка. Шо личат на страчки, да се влечат ко квачки, да се живи здрави младите, да имат многу челад, бргу да остареат. Насред село Бандера, сите шо ме гледате, сите шо ме слушате, да вебе поп Андре. Абе, нас, ме. Абе, абе, пу! Пу! Пу, пу, пу! Пу! Цанде. Кажи, Злате. Абе, Цанде, човек од сѐ може да се изваи, ако не изгуби ум и разум. Така е. Така е. Слушај, без ум и разум. Е, дури тогај може да се рече дека... Шо? Леле, Цанде, ја ебавне утката и тоа на летање, Цанде. Е, добро, Злате. Е, ајде да кажеме дека не сме ја ебале утката. Нема. Ајде да кажеме. Цанде, бе. Кажи, Злате. Е, абе, Цанде. Ми кажи. Злате, немој пак да почнуваш. Ајде, кажи. Немој бе, Злате, ме знаеш каков сум, ќе се укочам, ајде, кажи одма. Цанде. Цанде, шо направи, Златен? Цанде, бе, леле, како ќе кажам дома? Како ќе кажам на мама? Цанде, Златен, ајде, ајде, да. Ај, Цанде, бе. Е, Цанде, шо да правам? Да те помочам да ти помине урокот. Не, не, бе, не, бе. Крени ме, крени ме. Опа, ајде, Цанде. Ајде. Опа. Абе, со тебе, бе. Шо бина, бе? Абе, кај ме клај, бе, море? Кај те клај? Абе, на кафето, бе, море. На кафето? Абе, со тебе, бре. Абе, пантолоните, бре. Леле, леле. Овие ми се и црквени и мртвени, бе, со тебе. Бе, види, види да не има нешто, бе. Има ли, бре? Има. Многу е. Шо има? Па има. Ха? Пат. Пат. Аха. Слушај. Аха. Ај види да не има пари. Цанде. А? Го забришав. Абе, абе, кој ти го забриша, бе? Кој ти го забриша? А? Цанде, да ти стиснам желба. Не, бе! Не, бе, како да ми стиснеш? Со малото прсте. Не може. Кој е ово? Кој умре? Како умре? Шо умре? А мајсторот кој? Аман, ма, Цвето, со старци почна? Погина у земјотрес, бе! Е? Па добро е, така, како нешто интересно или како другите дома, како погина? На улица. Е, шо, кров го затруп? Не. Сијалица. Е, шо, сијалица. Абе, кај може да овие сијалица, човек? Боле речи некоја цигла го мавнала у глава, сијалица. Абе, Миле Бандера, тебе ти личи на цигла? А ако умрам? Е, па барем шприцер нема да те убие. Ај, омужи се за мене. Шо? Шо, шо? Омужи се за мене, јас сум најбољи другар на шприцер. Па шо, бе? Шо па шо, ма? Па ќе се љути недела, две, после ќе ти прости, барем нема да те убие. Со тебе, а? Зашо ме, шо ми фали? Барем не сум труден. Ништо, Миле. Само шо не те сакам. Па и јас тебе не те сакам. Мислам, не те сакам онака психички, Цвето, али физички може. Не те сакам, бе, човече, разбираш на скопски, не те сакам. Ама, ај, намести ми ја братучетката за противуслуга. Да ти ја наместам, да? Кога? Вчера. Баш ќе идемо. Како ма вчера? Погина у земјотрес, Миле. Пу е бати тоа будали од земјотрес. Што не падна некој кров мене да ме потрупа? Да, Од што сте болен? Од леукемија е болен. Бубрези. Од што точно? Леукемија на бубрези. Колку месеци има детево? Два месеци има и два дена. Два дена и два месеци. А треба два дена, само два. А има два месеци и два дена. Како тоа? А, 7 минус 9, 2. 9 минус 7, бе! 9 минус 7, 2. 2. Седмомесечен, госпоѓа. Брато Златен, еве кај сум на полпат од животот, а како во третата возраст да сум. Да се рече дека Франките и Германите и луѓето на Светополк не срамотеа, малку е. Голи не влечеа по трње, со железни вериги не тепаа како добиток, со железа ни ги корнеа месата, камени плочи ни товареа на градите, а најмалата, последната, најтешка беше. Ако ни помогнеш да го добиеме, ти би можел да ја спасиш главата. Би сакал да размислам уште малку. Џабир Тосуми, учителот. Нели е тој убиен уште есеноска? Јо, тоа е брат му Џељан. Џабир Тосуми е учител во Журавлево. Тоа ти мене ќе ме поносиш малку, а? Колкав си ти. Каде шкембе? Како можам јас тебе да те носам, а? Не се расправе, братко. Сиромашен, сега амбарите му се празни. Абре, ти голема и таквија си, бе. Абре, полни му се, е. Не му се, празни му се. Жив и здрав да си, синко. Сега ќе се спогуваме, кумашинче мое. Овде сум да го најавам дуплото дно. Јакове, земи ме со себе. Какво дупло дно? Не знаете? Срамота. Возрасни луѓе. А како тоа да ви го објаснам вам, кои признавате одговори само со да и со не? Боите ги делите на бела и црна. Луѓето на пријатели и непријатели. Се колнам во верата, совеста и честа, дека ќе работам на ослободувањето на духот со сите свои сили и средства и дека никогаш нема да ги предадам тајните на револуционерното дело. А во случај тоа да го сторам, да бидам убиен со овој револвер и оваа кама што ги бацувам. Секое дно е дупло дно.